Како што рековте, последните четири утакмици против репрезентацијата на Хрватска се 3:2, маратонски утакмици. Јас баш вчера ги гледав последните две утакмици од минатата Европска лига. Се виде дека нијанси решаваат. Ние победивме 16:14, они победија овде 15:13, буквално беше на една топка цела утакмица. Што интересно е, бидејќи мислам дека квалитетот на репрезентациите беше на исто ниво, а меѓутоа оваа година за мене изненадувачки тие направија 4:0. Денеска и вчера имав можност да разговарам со некои мои соиграчи бивши од репрезентацијата на Хрватска и тие се изненадени од нивниот резултат, со обзир на тоа дека они го одржуваат, нели, Final Four-от и се сигурно домакини. Така да баш ме занима да видам денеска дали тие 4:0 биле, да кажам, плод на некоја слобода, на некоја, бидејќи знаат дека се внатре во Final Four-от, па играат многу послободно. Ќе видиме денеска пред нивната домашна публика. Сигурно дека имаат играчи кои што може да направат разлика, Џирич и Седлачек, баш би ги споменал тука, не, останатите не се лоши. Меѓутоа, мислам дека и ние имаме своји адути, ако бидеме здрави и живи до вечерва, бидејќи имаме некои ситни повреди кои што се најавуваат од сабајле, ако бидеме здрави и живи сите, ако успееме да се консолидираме, мислам дека не очекува една одлична утакмица и зошто не пак пет сетови.